отворени фудбалски игри, така да можем да кажем дека задоволството е огромно. Придобивките од овој проект се исто така што секој детенце ќе добие реквизити, значи маечки, капчиња и слично. За самите училишта имаме топки и други реквизити кои што исто така ќе бидат таму на располагање на дечињата, така да задоволството кај дечињата и кај родителите е огромно поради спроведувањето на овој проект и се надеваме дека и во иднина ќе обстои во општина Струмица. Имаме на прашање колку локалната самоуправа со собствени средства и на собствените средства насочува во развојот на овие млади спортисти, независно преку училишниот спорт или така младинските клубови. Еве вака, значи од скупната програма која што многу често ја зборуваме како програма за спорт, овие пари не спаѓаат. Овие се директно ставки од буџетот за одржување. Генерално се водат. Значи по еден куп други ставки ние дополнително го помагаме спортот, посебно младите генерации. Од она што се трансферира до спортските клубови, некаде околу 60% е за младинските категории, млади кадети, пионери. Целта е да ги развиваме и потикнуваме младите, заради тоа што само тоа е трајно. Во професионалните клубови, знаете, година за година доаѓаат и странски играчи и слично, и заради тоа општината е најмногу насочена кон потикнување на младите категории да спортуваат. Јас ќе искористам и оваа прилика и ова прашање, на вистина да апелирам до сите родители. Знаете, на Запад е морална обврска на родителот да го пушти детенцето свое да рекреира. Не мора да стане врвен спортист, но да го пушти да тренира одреден спорт. И навистина, родителите кои што не ги пуштат своите деца се бележени во обществото и морално осудени од соседите, од комшиите и слично. Целта ми е да пуштам силна порака да во име на здравјето на идните генерации, на нашите дечиња, да сите деца ги пуштаме да спортуваат одреден спорт. Јас тргнав како родител пример, моите деца тренираат, едното тренира фудбал, другото тренира одбојка, се со крајна цел да бидам добар пример и за останатите родители и се надевам дека овие препораки ги почитуваме заради доброто и на дечињата и на младите генерации кои што доаѓаат по нас.